Почитувани граѓани, Општина Аеродром, предводена од СДСМ и градоначалникот Златко Марин, покажа дека еден од нејзините врвни приоритети е грижата за најмладите. Општината континуирано инвестира во изградба и проширување на веќе постојните капацитети на детските градинки. Имено, деновиве беше пуштена во употреба новата детска градинка Бубамара во Ново Лисиче, со капацитет за згрижување од 200 деца. Овој современ објект со сите неопходни стандарди ги обезбедува најсовремените услови за згрижување и престој на деца од предучилишна возраст. Новата детска градинка се состои од осум занимални со сопствени јазли и кујна со вкупна површина од 1500 квадратни метри. Средствата за оваа градинка од 40 милиони денари ги обезбеди Општина Аеродром. Со овој објект градинката Бубамара доби двојно поголем капацитет за згрижување, со што ќе се задоволи реалната потреба на граѓаните од Ново Лисиче. Во наредниот период ќе се изградат уште две нови градинки, од кои едната во населбата Мичурин, во дворот на училиштето Блаже Коневски, а другата во веќе постојниот објект на градинката Црвенкапа во Стар Аеродром. Почитувани, владата на СДСМ, покрај тоа што ги зголемува згрижувачките капацитети, ги враќа и достоинството на воспитувачките и негователките. Платите на стручниот кадар во градинките ги зголеми за 16%. Постојано вложува во раниот детски развој, кој што е клучен за напредокот на секое дете. За нас зборот важи.